Легендата на југословенскиот и светскиот фудбал Драгослав Шекуларац по 35 години го посети родниот Штип. Овде го вратија старите спомени поврзани со неговото детство и неговите први почетоци во фудбалот. Првата топка светски признатиот мајстор на фудбалот, Шекуларац ја шутнал во коритото на реката Отиње. По три месеца сам лети живео овде као клинец, играв по цел ден фудбал, имам доста. Како дете овде играв фудбал по цели денови. Имам доста добри пријатели стекнати од детството кои останаа за секогаш. Сега во својата 79-та година од животот сакав да го посетам градот кој го сакав, во кој ја поминав мојата младост и сега видов колку градот напредувал. Свесен сум дека сѐ во животот е преодно, и славата и сите останати работи. Јас секогаш со гордост говорев за моето потекло. Увек са поносом говорев да сам из Штипа. Фудбалската големина на Шекуларац и неговата тесна поврзаност со Штип беа причина за иницијатива за поставување споменик во негова чест во неговиот роден град. Нашиот град знае да им се одолжи на сите оние кои се вложиле во нашиот град, кои го прославиле. Идејата на Андонов ја прифатив со задоволство, да направиме едно спомено обележје, каде на младите генерации, на сите оние што живеат во нашиот град, ќе им покажеме кој е роден овде и кои се тие спортски величини кои навистина потекнуваат од нашиот град. Така да мислам дека за година дена, кога ќе го пуштиме спомено обележјето, ќе му се одолжиме на Шекуларац за сѐ она што го направи за спортот во поранешна Југославија, секако, но и за штипскиот спорт. Популарниот Шеки за југословенската репрезентација одиграл 41 натпревар, кој ги крунисал со шест погодоци. Најголемиот дел од својата кариера го поминал играјќи за Црвена ѕвезда, клуб со кој освоил пет титули во националното првенство и една титула во националниот куп. Кариера била феноменална, али само Мојата кариера беше феноменална и имав многу паметни нозе, но глупава глава, па затоа денес му симнувам капа на Новак Џоковиќ за тоа како успева да го поднесе сѐ на еден фин начин без насилство. Без трзајца. Тој 1976-та и 1978-та година гостуваше во Штип и одигра две спектакуларни фудбалски средби. Ќе се памети средбата помеѓу Њу Јорк и Гласи Брегалница. Благодарение на Шеки, во Штип допатуваа светски познатите Еузебио, Џајиќ, Сандрач, но и многу други играчи од светска класа.